Овие резултати во собранието можат да овозможат решение за заокружување на спорот со името, вели шефот на кабинетот на Ахмети. Артан Груби во дебатна емисија рече дека на сите им е јасно дека без промена на името не може да се направи прав исчекор кон Европската унија и НАТО. Gjith ne që jemi këtu panelist dhe jo vetëm, po edhe Washingtoni dhe Bruxelles, e din që Maqedonia pa e ndryshuar emrin në përputhje me kërkesat e Athinës dhe fqiut tonë jugor, nuk arrin dot të bën haprim drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Emrin nuk mund ta ndryshon as BDI, as BESA, as opinionistët, po as VMRO vet, as LSDM vet. Për emrin duhet që gjithë bashk të arrim një konsensus dhe nështa kjo është një rast shumë i mirë, këto rezultate në parlament mund të na ofrojnë një zgjidhje, po çse ka vullnet mirë, që ta rumbullaksojmë çështjen e emrit. Сушност, една од точките во платформата предвидува решавање на спорот за името и исто така предвидува вклучување на албанци во работните групи за директни преговори со Грција. Според познавачите, ова е во насока на слабење на македонските позиции во спорот со јужниот сосед. Професорката по уставно право Гордана Силјановска оценува дека албанската платформа во многу елементи е неуставна и води кон бинационалност, а не зајакнување на мултиетничноста во државата. Јас одговорно тврдам дека бинационалниот концепт секогаш ќе ги продлабочува разликите и ќе доведува до нешто што се нарекува игра на победници и губитници. Барањето исто така за двојазичност на банкнотите или за символите на униформите е исто така нешто што постои во федерацијата. Символите многу често повеќе кажуваат од зборовите. Професорот Љубомир Фрчковски пак потврди дека платформата е причина за одложување на локалните избори. Последната анкета на Институтот за политички истражувања покажува дека платформата го стопи рейтингот на СДСМ.